Муслиманските верници утре се враќаат во џамиите. Објектите деновиве се дезинфицираат и подготвуваат за новите протоколи. Но дали и колку верниците ќе ги почитуваат мерките за заштита при верските обреди, со оглед на тоа што утре се очекува помасовна посетеност? Во Тетовската шарена џамија и денеска се вршеше дезинфекција на објектот. Првите верници се очекуваат веќе утре на пладневната молитва во 13 часот. Во џамиите велат дека нема да пропуштаат поголеми групи. Мерките се донесени, па останува свесноста на верниците дали ќе бидат дисциплинирани и ќе ги почитуваат мерките. Ние се припремивме за отварањето на џамиите. Ги дезинфициравме џамиите, дистанците ги направивме во џамијата, прописно како што треба, и за верниците сме спремиле дезинфекциски средства надвор во џамијата, при влезот во џамијата. Меѓутоа, ќе се ангажираме и луѓето да бидат спремни, едукативни, да се дистанцираат во вршењето на молитвите. Мислам дека ќе се почитува тоа. И покрај постојаните апели на надлежните периодов, ИВАЗ сепак не се предомисли. Одлучи џамиите утре да бидат отворени и си донесе свои мерки. Во меѓувреме, бројот на заразени со ковид-19 во Тетово постојано расте, а се формираат и нови кластери. Денеска има нови седум заболени, со што вкупната бројка се искачи на 117.